По кратка пауза, своевидно полувреме, нова доза културна понуда за криопаланчани. Во рамките на топле одбрана од криопаланечкото културно лето, граѓаните на нашата општина во неделата на 5 август има можност да бидат дел од ретко случување во нашето мало место. За жал, мора да признаеме дека промоциите на книги за наши услови се несекојдневен настан, а причините за ова пак се комплексни. Меѓутоа, од друга страна, се покаже дека нашата публика е жедна за вакви случувања, бидејќи интересот за последната промоција беше навистина неверојатен. Младата и амбициозна Кристина Стефановска сигурно го заслужи тоа. На своето прво представување пред читателската публика со стихозбирката Додека ја слушав тишината, успеа да ја наполни најголемата просторија во градскиот музеј. Амбиентот и онака прекрасен, само го надополнија бројните посетители. Најблиските, пријателите, видни гости од градот, влюбеници во опишаниот збор. Сите ја направија незаборавна августовската вечер на младата поетеса, која пак ни за момент не ги заборавила оние кои ја обликувале и ја направиле тоа што е. Сите ментори кај кои сега матурантката Кристина седела в клупа од забавиште па до средношколските денови, а имале влијание врз незиното поетско будење, имаа и почесно место во публиката. Честа прв да ги поздрави присутните ја доби еден од најзаслужните за манифестацијата Криопаланечко културно лето, кој веќе неколку години ги освежува криопаланчани, градоначалникот Арсенчо Алексовски. Јас мислам дека сите овие работи се за почит. Прво би сакал да искажам мојата лична почит кон самата Кристина, а и кон наставниците кои допринеле од неа да настане еден нов поет. Мислам дека овој град ќе се гордее со нашата сограѓанка и таа ќе прерасне во еден голем поет. Честито. По ова на сцена стапи професорот Кира Ангеловски и самиот автор, тој е еден од најзаслужните за животниот избор на Кристина, а овој пат ја имаше улогата на промотор на нејзиното првенче. Ги раскажа своите впечатоци од првата средба со немирната по дух ученичка. Кога пред 7-8 години на часот по македонски јазик и литература го слушнав составот на Кристина домашната задача на едно мало симпатично девојченце за тоа како и поминал летниот распус, ми се пристори дека слушам глас и мисли од минатото, од моето детство. А истовремено глас кој извира од иднината, зрел со чиста и јасна мисла, глас што допира до срцето и душата. Веднаш препознав дека тука се крие нешто нежно и искрено, нешто тажно и длабоко, препознав талент кој интуитивно расте, му треба само будење и самосвест, му треба само едно мало окрабрување, не остава и книгата и песната, ти имаш талент и само надоградувај го. Следуваше воведното обраќање на младата и амбициозна поетеса. Ги поздрави присутните, заблагодарувајќи им се за поддршката. Не мора долго да ја слушате за да сватите дека се работи за несекојдневна, екстровертна личност, нетипична за нашето најчесто карактерно студено поднебје. Едно огромно благодарам, бидејќи вечерва успеавме да се собереме во овој прекрасен, хармоничен простор, благодарение на еден преубав повод. А тоа е промоцијата на мојата прва збирка поезија, Додека ја слушав тишината. Јас се надевам дека наредните минути ќе бидат исполнети со среќа и воздишки и како за мене тоа ќе биде, така и за вас. Уште на самиот почеток морам да кажам дека вечерва посебно ми е драго, бидејќи пред мене се луѓето кои што имаат посебно место. Односно тоа се луѓето кои беа со мене во моментот кога ми беше најпотребно, во еден од најубавите периоди на животот, во детството. Храбри зборови од млада девојка која се наоѓа на крстосницата на животот. Меѓутоа Кристина, како веќе да знае што ја очекува, тихо и ненаметливо, но упорно и вредно работи на својата судбина. Сигурна во својот израз, самата го организирала уметничкиот аспект од целиот настан. Присутните имаа можност да чујат поголем дел од творбите поместени во стихозбирката, рецитираше самата, тоа го стори и промоторот, но и неколку блиски пријатели на поетесата. Сето ова во пријатна атмосфера на изложбениот простор, надополнет со звуците од песните на две млади и надежни музичарки. Самото дело на Стефановска пак е поделено на 3 циклуси, така беше и со промоцијата.
3 дела, 3 фази од развојот на Кристина и незината духовна и креативна состојба. Димензиите каде што се движи мислата на младата поетеса се безгранични. Зборот слободен, стихот неврзан, а изразот богат. Песните се една голема слика за радост и тага, копнеж и болка, за мали нешта кои стануваат големи, вели дел од рецензијата на стихозбирката. Долго зборуваше тишината во августовската неделна вечер, а откако го рече сето она што го имаше, присутните едва и дочекаа да ја честитаат на авторката. Прегратка или цврсто стегната рака со завет да не дозволи неизвестноста да ја исплаши или запре. Моравме доста да почекаме и ние да добиеме неколку минути со Кристина, во кои ни ги пренесе првите впечатоци од своето деби пред читателската публика. Јас сум навистина воодушевена од оваа промотивна вечер, бидејќи очекував дека ќе има присутни гости, но до толку масовно искрено не. Благодарам уште еднаш на сите мои присутни гости кои што ме бодрија, кои што беа со мене, се разбира и на главните организатори кои што ми помогнаа оваа вечер да биде толку успешна како што видовте вие. Моите книги не се настанати уште од пред 3-4 години. Моите книги се настанати 10 години зад мене. Јас пишувам на секакви теми, пишував за сето она што го забележав и со помош на тишината, во тишината ги собрав сите оние песни кои што мислев дека се доследни за тишината. Собрав само еден мал дел и тој мал дел е сместен во кориците на Додека слушав тишината. Значи, го можем да разберам, има многу што не влегле во книгата, што чекаат објавување? Така, значи 10 години, тоа е многу, еве јавно да кажам дека имам повеќе од 600 песнички. Само еден мал дел се вметнати во кориците, а се разбира дека понатаму ќе продолжам нешто ново, нешто старо, за да оформиме уште нови збирки. Што е она што најинтересно ти е на тебе за нешто да пишуваш, да не те прашам шаблонски, каде ја наоѓаш инспирацијата? Зашто највеќе ти се пише? Како што забележивте, првата збирка ми е Додека слушав тишината. Така да, тишината ми беше најголема инспирација за еден почеток, а обично пишувам за секакви теми. Пишувам љубовни песни, пишувам за семејството, пишувам на најразлични теми. Меѓутоа, важното е тоа што секоја песна ја доживувам на различен начин и признавам дека постојам во моите песни, а тие постојат и надвор од мене. Јас се го добро разбрав, ти си матурантка, нема пак шаблонски да прашам што ќе студираш, туку еве каде се гледаш за 5 до 10 години? Малку тешко прашање. Па да, навистина е тешко за вас, но за мене не е, бидејќи мојата желба е уште од многу одамна и јас ќе работам на тоа. Ова го гледам само како еден почеток. Се надевам дека како што наидував досега на успешни луѓе кои што ми помагаа во целокупната работа и во иднина ќе имам такви луѓе пред мене кои што ќе можат на некој начин да ми помогнат, да ми го подарат она кое што мене ми недостасува, затоа што секоја критика за мене е добронамерна, а јас спомнав дека и многумина пишуваат, започнуваат со пишување, но малкумина се оние кои што продолжуваат. Јас ветив јавно дека ќе продолжам и навистина ќе си го одржам моето ветување. Значи, јас сум сигурен дека ти си еден од тие малкумина, не секојдневна личност во нашата средина и ако може да им дадеш една препорака на твоите врсници, помали, па и постари, како тие да ја чујат еве тишината, да направат нешто со своите животи, да не ги губат вака часовите и деновите. Па тишината е многу позитивна работа. Тишината постои во секој човек оделно. Само тој треба да ја пронајде и да свати дека тоа е мирот за душата. Тишината е таа која што може да го скроти дури и бесот на душата. Таа е таа која што секогаш е со нас кога ни е најпотребна. Јас предлагам на сите мои читатели, еве и слушатели, да ја слушаат тишината, бидејќи кога ќе проговори таа, сигурно ќе има нешто важно да им каже. Импресионирани од самоувереноста на оваа млада личност, може само да и посакаме ништо да не ја промени и да продолжи натаму да ја слуша тишината. Посебни луѓе имаат таа привилегија, иако Кристина советуваше дека не е тешко и секој може да се обиде. За крај, ве оставаме со само мал дел од она што Кристина засега го сподели со читателската јавност. Моментот кога желбата не носи високо до облаците, кога ни дозволува да ги допреме недопрените звезди и нереалноста да ја почувствувам на себе, може би е најубав. Тога живееме во светот во кој имаме се, во фантазијата. Не се соочуваме со реалноста. Но,
Храброста е таа, која ќе не доведе до целта, ќе ни го избрише образот, за да не бакне реалноста, да се соочиме со вистината, да живееме во денешнината. После трепетот на срцето и чувствата на љубовта, не затварам вратата на храна. Живеам во него сама, надежта ми згаснува, тишината се разборува. Јас ја слушам. Не е важно дали е со желба. Минатото ме гушна, тежината му ја чувствувам, но останувам будна, без страх ја слушам тишината.